Најдоброто Тетово ќе го води во проектите понудени од нас. За конечно акцентирање на деценискиот проблем со јавната чистота во градот, предвидуваме изградба на регионална депонија. Овој подвиг ќе го реши проблемот со сметот, ќе овозможи дислокација на постојната претоварна станица, а и ќе ги намали трошоците на комуналното претпријатие. Образованието е еден елементарен услов за напредок не само на општината, туку и на државата. Изградба на објект за гимназијата Кирил Печиновиќ Тетово ќе го реши проблемот кој се провлекува низ генерации и генерации запишани во ова училиште. Тетово, како град со длабока културна и еснафска историја, време е да добие Тетовско шеталиште. Овој најобемен проект опфаќа реализација на парк долж двете страни на реката Пена, ревитализација на стариот дел од градот, реконструкција на старата тетовска архитектура и стимулирање на бизниси чија дејност е типичен белег на автентично Тетово. За креирање на одржлив град ќе помогне гасификацијата. Процесот е од круцијално значење како за домаќинствата, така и за индустријата во Тетово. Овој проект претставува голем чекор во решавање на проблемот со загадувањето на воздухот. Формирање на јавно претпријатие Градски гробишта ќе помогне во систематско решавање на проблемот со градските гробишта во Тетово и помагање на локалната економија. Ќе ги сработиме најдобрите проекти за нашиот народ. Јас, како човек посветен на работата и како човек кој не бил вклучен досега во политиката, сум човек од доверба, чесен, искрен и домаќин. Како човек од народот, подготвен сум да бидам и човек за народот и со реални проекти да ги решиме вистинските и основните проблеми на граѓаните.